Набивањето на спортските терени е старо колку и спортските настани. Разлика многу нема. И порано, а и сега, кога ќе се взештела атмосферата, се случувале инциденти. Во поново време, тие се со поголеми размери. Да не е навивањето, меѓутоа, ќе го нема и спортот. Нешто поорганизирано во Битола навивањето се појавува во времето кога ракометниот клуб Пелагонија се бореше за влегување во првата сојузна ракометна лига. На последните квалификации што се одржаа во Битола, далечната 1971, градот вриеше. Стотици навивачи со сите можни навивачки инструменти, знамиња и шарани коли крстареа низ градот.
тоа беше кулминација на остварувањето на големата желба битолскиот ракомет конечно да се најде во елитната прва југословенска ракометна лига. На сцената потоа се појави и Мате Шундовски. Стана легенда и тоа не само во Битола, туку и пошироко, дури и на балканските простори. За него ќе зборуваме повеќе во друга прилика. Ова емисија ја посветуваме на појавата на организираната група Чхембари. Група која остави и остава силен белег врз тековите на спортските настани, група која неодамна прослави 25 години од своето постоење. Група која сака да зборува за минатото, но и за денешното навивање, а се разбира и за тоа како треба да изгледа современото спортско навивање. За тоа ќе зборуваат неколку мина од основачите на навивачката група Чхембари, но и сегашни актуелни водачи на оваа група. Кога светлата ќе се запала во оваа голема сала, спремно е да започне уште една луда представа. Почнаме прво, навивавме секој за тогаш, знаете како беше Југославија, за Партизан, Звезда, Хајдук, Динамо, тие бе атрактивни, да речем, клубови во Југославија и сите имавме некои милени кон југословенските простори, така да јас бев на фудбалскиот клуб Партизан. Меѓутоа, по, да речем, како што се одвиваше времето, како што запознававме, например, спорто од мали години, решивме да се формираме и ние самите на навивачка група и да се навиваме за нашиот клуб. Тогаш нашиот клуб Пелистер, фудбалскиот тим, беше во втората сојузна лига во Југославија, така да немавме некои големи, да речем, патувања и амбиции со фудбалскиот клуб да одиме надвор од Македонија, односно во југословенските простори. Тогаш се случи да ракометот направи бум во Битола, 84-85 година, кога беше мајсторката во Белград со Партизан Бјеловар. И имаше организирано, значи, автобуси, мислам дека негде околу 15-20 автобуси. Така да ми останаа тие спомени. Имаме мали проблеми дали ќе одиме, дали ќе не пуштат, бидејќи бевме малолетни. Карти само се даваа со, памтам, со лична карта, пишеа списоци. И ние не можевме да земиме, дека немавме лични карти. Од дома имавме, да речем, малце, бевме спречени, односно, знаете како е родителска љубов, да речем, не беа уште навикнати на такви работи, нормално. Меѓутоа, љубовта кон клубот, кон Пелистер, беше посилна и така да отидовме. Па од тогаш наваму, веќе почнавме да се групираме, да се организираме, но тие неколку години, кога Пелистер ракомето, да речем, влезе веќе во прва лига, имавме неколку гостувања. Имавме Лесковац, Загреб имавме, Борец, Бања Лука и Љубљана. И па се наваму се снаѓавме со, да речем, со транспаренти, немавме како сега. Меѓутоа се снаѓавме на некој начин. Може да се замисли, немавме пари, финански средства, така се снаѓавме на наш начин. Со, да речем, со транспаренти, ги кројавме самите, ги пишувавме. Почна национализмот да хара, да речем, во тие простори, така да се јави побуда дека е нас да си формираме навивачка група, која ќе се вика. Мислам, тогаш се двумевме, мислам, еве немаме спомнато, може па некој има спомнато, да се викаме Комити или Чхембари, ако се сеќавате, значи. Ама, бидејќи нашиот назив оти Комити, овие краишта, нормално дека постоја баш најповеќе од овие краишта, да речем, Комити. Така да нашиот псевдоним познато по името Битола,
беше Чкембари и така да го зедовме тоа име за невачката група Чкембари. Се сеќам првите транспаренти ги правевме дома кај мене, ги шиевме со Никола Карто, Кенан така што се снајдувавме, значи со платно. И дека ние сме една генерација што поминала многу, многу, многу тешко време. Значи, кога требаше да живееме, кога бевме млади, ние начекавме војна. И за тие 2-3 години, значи, се движевме негде низ Македонија. После почна национализм, самостувањето за независна Македонија, знаете како бе политички партии. По тие, да речем, немили настани во Југославија, распарчување, војни и така натаму, нашата генерација, ви кажав дека многу претрпи, само што заврши таму војната, што се среди и така натаму, почнавме да действуваме веќе, да гостуваме само во Македонија. Се формира повеќе навивачки групи во Македонија по самостувањето и се формира комитите, се формира мајмуните. И не знам, во сите шверцери, не знам и кои повеќе кои се формира. Да речем така да ние со самото докажување дека сме една не можеби тој беше начинот тогаш на докажување на најјака, најекстремна, највачка група поискусни од гостувањата што ги имавме претходно во Југославија бевме да речем повеќе на одеше на хулигански спади. Заедно почнавме да наиваме по осамостувањето на Македонија на преварот Звезда Варда. Бевме во Скопје, бевме на 30 и на 40, може и повеќе, не знам, се не се сеќам точно, имаме и фотографите. Бевме во Скопје кога навивавме, односно заедно како македонци, значи навивавме против Црвена Звезда. Вечерта бевме пред два дена, мислам дека, или пред една ноќ бевме отидени во Скопје и добро бевме, мислам, добро бевме пречекани. Тие не бе искусни во тие работи, веќе тогаш тие почнуваат, додека ние бевме во Југославија и така натам на гостување, тие не одеа нигде, бидејќи Вардар тогаш не беше, освен на фудбалскиот клуб, што беше втора исто лига во Југословенска. Така да, кога отидовме вечерта, значи, добро бевме пречекани, спиевме кај наши да речем пријатели, односно комити и така натаму, навивачи. Но дента кога стигнавме на преварот, се случи еден немил настан, што не го очекувавме ние, бидејќи бевме многу малку, 20 до 30 навивачи. И имаше многу, да речем, полиција, обезбедување, полициски кордони и така натаму, дури и внатре во трибината. Сакам да ви кажам како почна, значи, конфликтот меѓу комитите и чкембарите. И беа, да речем, многу, многу, многу побројни така натаму. Ние бевме на нивната трибина, со нашите транспаренти, чкембари и така натаму. И некои од нивните навивачи, да речем, почна да не иритират, да не псујат, како да не бркат од трибините и така натаму. Ние му се спротиставаме, иако бевме по-малубројни, меѓутоа му се спротиставаме, така да не се предадовме. Настана еден голем конфликт, да речем една тепачка, и го излековме, да речем, по дебелиот крај, што беше нормално, меѓутоа не останавме должни. На тоа како што се одвија понатаму годините, си памтевме, па се враќаше и така натаму, така натаму. И од тоа што тој ден, да речем, настана е по големи инциденти меѓу највачката група Чкембар и комити. Во секој случај неубави настани, да речем, неубав спомен. Односите сега со највачките групи, да ви кажем искрено, не се баш добри. Меѓутоа го нема тој жар што го имавме порано. Сега не се оди на, да речем, на тоа хулиганство, гледате, мислам, смирена е ситуацијата, нема некои хулигански испади. Смирена е ситуацијата и со државите, и со државата, така да нема. Ние бевме многу, многу лоша генерација, како да кажа. Не знаевме, да речем,
Неколку војни ги поминавме и ги претрпевме. Почна Словенија, Хрватска, Србија, Косово, Босна, Македонија. Сите тие, значи генерацијски, ние ги поминавме години. Најубавите години што требаше да ги поминуваме. И затоа сега, да речем, не се оди на тие хулигански испади. Мислам, највачите се бодри клуба, повеќе се обрнува внимание на бодрење на клуба, едно ново, нов стил на навивање, бодрење на клуба, докажување со, значи, со транспаренти, поубави, по надписи и така натаму, така натаму. Овие огномети, бакљади, на еден модерен, да речем, модерно навивање, односно бодрење на својот клуб. Историски гледано, да речем, многу бевме провоцирани. Не велам дека и ние не правевме проблеми и така натаму, меѓутоа можеше на поинаков начин да се одбери тоа, да речем, да се работи. И да ви кажам искрено, секојаш ме барале договор, значи секојаш, кога почнавме да се договараме со полицијата, а јас го предлагав секоја што, значи, да се договараме ние како навивачи и тие представници на, значи, на полицијата. Најкоректна веќе. Ние, ако не ни спровоцираше некој, ние никогаш не преземавме ништо. Значи, стално си одевме како што треба, си легувавме на стадион, си го бодравме клубо и си заминувавме. Меѓутоа, што не очекуваше Скопје, ние не знаевме. Ние одиме на станица, слегуваме за на стадион, полицијата кордон, тие не каменуват. Сега инакво, сега веќе има разбирање полицијата, сега одиме, значи, на договори, преговори, така натаму се договарат сесија. Во рамките на сите, да речем, можности, оно што треба да се преземи, да се пречека, дочека на навивачка група и испрати. Е, ако се прави некој хулигански спад, ако се прави, тога што е друго. Меѓутоа никој не прашал, например, зошто деца тогаш во тоа време го прави тоа, зошто, шо е проблемо? Па ние немавме на кој да му кажиме. Значи, дека имаме проблем, дека не малтретира, дека може ако не слушне тогаш, ако се слушнеше нашиот глас, или ако не слушне, шо не мачи, шо не е проблемо, и ако не сватен, ако не збра, може немаше да дојди до некој поголем инциденти што беа случајни. Само да ви кажам дека добро што сега, значи, во Македонија, веќе се оди на тоа следување, уште мали работи, да речем, треба да се досредат, така да ќе биде многу подобро. Мислам дека највачките групи ќе си го имат својот дел во клубовите. Мислам дека ќе се заработуваат, веќе и соработката со управите е на високо ниво, договорања, тие, да речем, транспаренти. Нас не остава да ги вадиме нашите транспаренти, за да се го истакнеме нашето име, да речем, на терените. Така да бевме и тоа беше провоцирање. Ние си го стакнуваме и ни кажуваат тргнете и фатете. Така да сега од тој декор нема бегање. Значи договора со управата и со полицијата и така натаму. Мислам дека сега е веќе многу подобрена ситуацијата и времето и сите тие договори, преговори. Мислам дека е сега на високо ниво и така натаму. Така да нема да постојат веќе такви размери инциденти сега за се. Мада и многу сме огорчени што спорто ни оди назад, нема спорт. Со финансиите се клубовите многу слаби. Најповеќе не огорчува, значи, сегова прашање моментално со кое се судруваме. Башка од навивањето, мислам дека навивањето средо, меѓутоа сега ми е тежок проблем во Македонија, што се случува со клубовите, што се случува со спорто, со младите во спорто, односно пионерите, младинците и кадети и така натаму, што треба да го развива спорто и да се движи кон нагорна линија, а верувате, на мала земја, една мала држава сме, што имаме многу голем квалитет, да земиме од спортски квалитет, било во фудбал, било во ракомет, било во кошарка и да не речем поединечни спортови. Значи, една мала држава сме, со многу мал капацитет на спортисти, а у ствари сме многу квалитетни. И зошто да не се вложи, не знам зошто, например, општините, државата да не се заседни, зошто да не се вложи многу малку повеќе од ова што се вложи во спорт.
како куќа без деца, така изгледаат терените кај што игра Пелистер без навивачката група Чкембари. Никој клубот не го сака како нас. Кога светлата ќе се запала во ова голема сала, спремно е да започне уште една луда представа. Знамиња ќе се веат и оган силно ќе гори. Од нашите грла силна песна ќе се ори. Од нашите грла силна песна ќе се ори. Јас сум Александар Талевски, познат како Крт, долгогодишен член на навивачката група Чкембари, односно значи од основањето на навивачката група Чкембари. И со оглед на тоа што еве 25 години поминаја, имаме доста спомени. Значи ние како навивачка група од пред 25 години имаме едно големо искуство како на домашни надпревари, така и на меѓународни надпревари, така и во нашите првенства. Ние бевме, сме и остануваме членови на навивачката група Чкембари, бидејќи тоа е од љубов, страст. И би сакал да кажам дека младите генерации треба се повеќе и повеќе да бидат инволвирани во таа љубов, клубска љубов, нешто што е синоним за градот, за Битола, Пелистер и како ракомет, и како фудбал и сите други останати спортови сегде не представува како во државата, така и надвор. Како дете, уште кога првпат посетив еден надпревар, еве да кажам, кога татко ми ме однесе на фудбал првпат, се заљубив, таа љубов, значи тогаш излезе, произлезе љубов кон клубот. И сето тоа, значи, рефлектираше да ние сегде видиме како на надпреварите во Битола, така и надвор да одиме да го бодриме својот клуб. Ние пред 25 години, значи, потврдено се деклариравме како навивачка група Чкембари, за која знаат сите во Битола, во Македонија и пошироко. Можам да кажам дека и доста ни европски натревари со ракометот. Значи, доста за нас пишувале штампи, медиуми разни. Значи, нашата група брои многу членови. Ние бевме генерација што така навистина дојдовме до модерно навивање. Имаше и хулиганство, имаше ова, имаше разни разни сукови со полицијата. Меѓутоа, ние како навивачка група на вистина оставивме спомени што на вистина ќе останат меѓу младите како пример, бидејќи значи не оставивме со жртви, со последици, со тие работи. Секогаш имавме разбирање, знаевме да помагаме и организацијски во надпреварите, како со управа, така и со полиција. Меѓутоа, времето, секој во своје време, времето си го носи своето. Сега имаме значи младина што треба понатаму да превземи, понатаму што треба да ги води навивачите во секакви значи моменти. Ние секогаш се стремиме кон победи, меѓутоа знаете каква е сега ситуацијата општо со спортот. Значи треба да бидеме толерантни, разбрани и да одиме напред. Чкембари сме, Чкембари, со тебе одиме до крај. Бори се ти за нас и победа. Јас сум Талевски Никола Јапан, еден од водачите, од поранешните водачи на навивачката група Чкембари. Во оваа прилика, кога навивачката група Чкембари веќе го одбележа 25 годишниот јубилеј од своето формирање, постоење,
Сакам да направам една ретроспектива на она јас што сум го видел, што сум го доживел и што се надевам уште понатаму ќе го живееме со спортските колективи од Битола. Во 1985 година, како што кажа предходните соговорници, најголемата навивачка група, ракометна група, отпатува за Београд, на Бањица, кога Пелисер го играше бараш над преварот со екипата од Партизан од Бјеловар од Хрватска. Тогаш огромен број на навивачи, јас морам да кажам дека не присуствував на тој надпревар, го следев преку телевизиските екрани. Огромен број на навивачи отпатува да го бодри својот клуб. После тој надпревар, морам да потенцирам во оваа прилика дека навивачи постоеле од која е донесена првата фудбалска топка во Битол. Значи, зборуваме за навивачи, за љубители на фудбалот, на ракометот, воопшто на спортот, за период од еден век, од 100 години. Меѓутоа, надпреварот со Партизан, како што го спомнав, е клучниот момент на новиот начин на навивање. Формирањето на навивачката група Чкембари, земањето на името Чкембари за своје обележје, за своја идентификација, не само пред македонската, туку и пред тогашната југословенска јавност, а понатаму и преку европската јавност, зборувам за спортска јавност, бидејќи имавме среќа во тој период, после тој надпревар Пелистер следната година играше со Партизан со Атлетик од Мадрид, пред полна сала. Навивачи од сите околни градови, дури од соседна Грција, од Егејска Македонија, да речем, доаѓаа во Битола на тој надпревар. Започна еден период на гостовања. Се гостоваше во Лесковац, Бања Лука, Загреб, Лјубљана, Југовиќ, Кач и сите тие тогаш ракометни, да речем, градови кои беа во тогашната држава. Како што споменаа Пелистер, фудбалскиот клуб тогаш беше во втората сојузна лига. Бевме присутни од тие моменти и на тие надпревари. Се случи да се растури поранешната држава и да живееме во самостојна Македонија. Во тој период значаен успех, да речам до 2000-та година, бележеше ракометниот клуб Пелистер. Се почнава да се гостува на сите надпревари во низ Европа. Се гостуваше во Германија, во Италија, во Полска, во Бугарија, во Шведска. Во сегде каде што играше ракометниот клуб Пелистер, навивачката група беше со него. Да се вратам на фудбалските надпревари. Од кога се распадна, од кога се осамостои Македонија, се отвори едно големо ривалство, се формираа навивачките групи во Македонија. Најголеми ривали беа навивачите на Варда, комитите. Ривалството се уште трае и се надевам дека ќе трае. Сега, тогаш беше во други услови, сега во други. Тогаш, да речеме, се сеќавам на големата бројност на навивачите, големата желба, големата љубов. Не дека таа денес не постои, меѓутоа стадионот беше преполн. Гостуваа тие во голем број, се патуваше во Скопје. После почна да се патува ни сите градови низ Македонија. Можам да кажам дека навивачите го одбележаа ова време, станаа симбол на градот, на државата. Кога доаѓаат, да речеме, ние најмногу се испониравме, пак ќе се вратам преку ракометниот клуб, како најсилни ракометни навивачи на Балканот. Сите кога ќе дојдат тренери или поранешни играчи од поранешната држава или од европските сегашни, да речем, ракометни центри, доаѓаат во Битола со цел да ја видат публиката. Можам да кажам дека сега за 25 годишнината на прославата стигна една телеграма од Драган Мишевич, познат спортски ракометен тренер. Во својата телеграма до еден пријател напиша: секаде појди, во Битола на ракомет дојди. Сакам да кажам, Битола е препознатлива како спортски центар на овие простори. Препознатлива е преку навивачката група со својата бројност. Како што споменаја, за жал, сега се случуваат, дојде ново време, нема финанси, а го имаме капацитетот на спортисти, на деца, на влюбеници во спортот кои сакаат да спортуваат, да тренираат. Меѓутоа, условите се многу тешки. Дали градот, можеби и државата треба да направи нешто во,
во спортот, измени се најавуваат во спортот и сега е жалосно што нема спорт. Меѓутоа, навивачката група го одржа континуитетот. Иако во последните години има проблеми со екипите, нема квалитет, меѓутоа навивачката група се направија, морам да кажам, неколку смени на генерации. Из навивачката група поминаа многу луѓе, кои сега некои не се членови на навивачката, од разни причини. Се направи смена на генерација. Сегашната навивачка група продолжи по нашите стапки да го бодри својот клуб. Со нивната сегашна морам да потенцирам креативност. Нови деца, нова енергија, меѓутоа пак ќе се вратам на тоа жалосно што нема успех на нашите клубови. Најголем, отко се осамостои Македонија, најголемите конфликти беа со навивачката група на Вардар Комити од Скопје. Можеме да се сетиме на двата инциденти што се случија со големи размери во 92 и 93 година, кога имаше доста повредени и приведени. Имаше и со помалите навивачки групи кои сега мислам дека не вредат и да се споменат. Имавме во одреден период пријателски односи со Прилепчани, да речем. Останавме најверни пријатели со дел од Велешката група, имаме членови, и морам да потенцирам со луѓето од Кавадарци. Кавадарчани, иако беа во одреден период поделени, дел идеа со нас, дел, останавме најлојални и останаа на навивачката група Чкембари, навивачите од Кавадарци. Кога зборуваме за инцидентите, тоа беше едно време. Нас како навивачи не водеше љубовта, идеологијата, бевме спремни на се. Меѓутоа сега се сменаја работите, се сменаја условите. Сега и законите се, да речам, поригорозни, луѓето се поинакви. Начинот на навивање сега никој не се истакнува со своите инциденти. Секој сака да се афирмира преку добра декорација, бројност, шалови, байраци, сите оние пропратни навивачки реквизити кои ја пратат една добра, зборувам за добра, голема навивачка група. Бидејќи ние морам да кажам дека како град од 100.000 жители имаме бројност од неколку илјади навивачи. Што не е случај за многу поголеми градови од Битола. Зборувам не само за Македонија и за Балканот. Ја одбележавме 25 годишнината. Имавме, можам сега, веќе месец дена после одбележувањето да речам и пропусти. Меѓутоа, морам да кажам дека со многу минимални средства го направивме тоа. Се вложија сите оние постари членови и сите оние помлади кои сега работат со навивачката група. Се одбележа со низа манифестации, крводарителска акција, турнир во мал футбол. Се направи една забава на плоштад, што беше посетена од доста битолчани љубители, не само навивачката група Чкембари, него симпатизери и љубители на спортот во Битола. И морам да потенцирам дека не настана ни еден инцидент. Без ни еден инцидент, 7 дена траеше прославата на навивачката група Чкембари, за да заврши на тие надпревари со фудбалскиот клуб Металург и со ракометниот клуб. Целта, како што реков, е сега то забава. Спортот е сватен како забава. Луѓето одат да бодрат својот клуб, едноставно да се забавуваат. Меѓутоа, пак морам да потенцирам дека жалосно е што ова сега се случува во Битола. Ние бевме таква генерација што имавме среќа да ги имаме, да живееме со звездените моменти на ракометниот клуб Пелистер. Пелистер во наше време освои 6 шампионски титули ракометни и 5 пати бил победник на Купот на Македонија. Имавме можност да дојдат едни од најдобрите европски ракометни екипи. Имавме можност со фудбалскиот клуб, иако цело време се соочува со турбуленции, има проблеми, не бил стабилен како претходно ракометниот клуб, да го освоиме единствениот клуб со фудбалскиот клуб. Така, сето ова време го одбележа и живеењето на навивачите. Денес многу од нив, како што реков, не се членови, меѓутоа се го помагаат колку што можат движењето и мислам дека го дадовме правец на навивачите, на нова генерација што сега ги води навивачите и понатаму да продолжат по нашите стази и да работат со навивачите. Пелистер, Пелистер, ти си шампион. Пелистер, Пелистер, ти си шампион. И нова шанса за Пелистер и гол! Слушнавме како било од моите предходни соговорници, сега јас можам да кажам како е. Навивањето
Моментално во Битола е, можам да кажам, на највисоко ниво. Многу ме радва факто, што идат многу млади деца да навиваат. Значи, навивањето во Битола стана тренд, а чкембарите се бренд. Така да, како било, слушнавме, имало хулиганско навивање, имало вакво навивање, такво. Сега се оди повеќе на ултрашко навивање, навивање организирано, навивање организирано по групи, имаме многу подгрупи. Ќе ги спомниме БФЦ, Ултрас, Нова Битола, Буковски ливади, Грин Фронт, да не заборавиме, и многу други групи. И сега може да се каже дека нашите клубови се многу слаби финансиски, како што е РК Пелистер и ФК Пелистер, но за нас не е тоа пречка. Одиме да го бодриме без разлика дали е прв и последен, тоа не одликува како големи и како силни навивачи. Затоа што сме број 1 не само во Битола, туку и пошироко. Многу коментатори го искажале тоа, ете ке ослушнете од моја уста. Не како само да се фалам и сам да се фалам навивачката група, делата го говорат тоа. Новите генерации кои идат и кои ги предводам јас со уште неколку други, се трудиме што помасовни да бидеме на стадионите, што поубо трибината да ни изгледа, да има повеќе баклијада, кореографија, да ставим еден културно и добро навивање, кој ќе биде како знак и потик на сите млади навивачи кои сакат да дојдат и да бидат дел од навивачката група Чкембари. 25 години прославивме во најдобар ред. Мора да се пофалиме дека организиравме крводарителски акции, дека организиравме фудбалски надпревари, дека на плоштад собравме 3.500 луѓе. Ние на политичка партија до сега нема соберено толку луѓе, бидејќи ние бевме само битолчани. Е сега замислете колкава е нашата бројка и колкава е нашата сила. Меѓутоа, со слабата финансиска ситуација која ги имаат клубовите, не може да се собери на она очекувана и друга маса која ја сакаме. Старите битолчани кои го сакаат спорто да дојдат, бидејќи гледат и сами катастрофа е, нема фудбал, нема ракомет. Доколку би имало и фудбал и ракомет, би биле побогати финансиски. Рачунајте дека трибините ќе бидат исполнети не само кај чкембарите, туку и обичната битолска публика. Една мала информација можам да кажам, пред 4 години се одигра утакмица Пелистер со Милано. На стадионот во Весниците пишеше дека има 9.000 луѓе. Тоа се немало случено многу време. Можам да кажам дека беше отворена и гостинската трибина за домашни навивачи, бидејќи тоа што немаше гостински, дека и таа беше преполна и многу души се вратија назад. Значи, со еден јак Пелистер имаме една јака навивачка група и јака обична публика. Значи, со тоа сакаме и еден мини апел да упатам до сите кои ја гледат ова емисија Бизнисмени, Обштина, Влада и да се разлика таму кои се, дека време е еднаш да застанат за спорто, бидејќи спорто е амбасадор кој не представува не само во Македонија, туку и надвор од нашата држава, дека со спорто може да се потикнат младите луѓи да се тргнат од сите пороци кои ги носи ова општество, дека спорто и навивањето се движат чкалка во ова држава, а не некои други занемарливи работи кои ги прават, да не ги нас споменувам сега. Од тебе едно се бара, да направи се оде по пара. И цела вечер ке славиме, па после нека заглавиме. Од тебе едно се бара, да направи се оде по пара. Па цела ноќ ке славиме, а после нека заглавиме. Чкембари сме, чкембари, со тебе одиме до крај. Бори се ти за нас и победа ни дај. На-на-на-на, Пелистер, ти си шампион. На-на-на-на, Пелистер, ти си шампион. Јас сум Гоце Грждановски. Во клубот ракоедни клуперисте сум од неговето постојање од 1955 година. Во Битола имало и секогаш ќе има навивачки групи и навивање. Од почетокот на 68 година, кога почна квалификација за играње во Лига, тоа е на Лига на Виша Југославија, ракоедниот клуперисте организираше
навивање и одење надвор од Битола. Првата на таква мислам навивачка група и навивање беше 1971 година. Во Битола се одржаа квалификации за прва сојузна лига. Имаше продадено 6000 влезници за надпреварите на квалификации од 4 јули до 7 јули 1971 година. Тогаш младите луѓе или старите навиваа заедно. Немаше како сега поделеност и гладеност. Тие поќе се практиковаа да пеат песни, да викаат, да прават, додека сега е подруго. И многу пати мене ме прашуваат како беше порно тогаш или се навивањето. Една компарација, не може мислам, да се направи некоја, да се направи некој размери како било тогаш или сега. Има примери. 71 година понад преварот Партизан, Београд, Пелистер, Битола. Судиите, Делали, Джабир и Добуджа Драго, после на преварот, толку многу се воодушевија од навивањето на Пелистер, која, мислам, публиката која викаше Битола мора да га и пееше, вели не може да дозволиме, ние Пелистер изгуби во Битола. На вакво навивање не можете. А сега, понатаму се прави другите, мислам, други комбинации прават ове навечки групи со поголеми реквизити, со поголеми, мислам, извикувања. Мене ме прашуваат како е тоа, тоа се траеше само да постигне клубот. Има еден пример кога сега Бакрачевски, бившиот играч на Пелистер, рече дека победата на Пелистер е донесе навивачи 99%. Тоа е тачно. Друго да играш ти према пред празни трибини, пред луѓе што седат и што молчат, што гледаат само натпревари и луѓе кои што викаат. Имаше примери на квалификации и други после квалификации на натпреварите на Пелистер, луѓе од 50 години дома кои ќе одат зарипнати. И жените му велеа: "Старо магаре, како ти сега дојдеш да бе жена му вели, јас кој викам, тие млади луѓе кои викаат, јас мора да викам. Да се усложивам, се усложивам со тие гледачи." Навивањето беше организирано од почетокот до крај. Али тоа беше подриво организирање. Ето и каже и Божиновски дејство дека тогаш карти не можеш да има секој. Лични карти давај, аз ги организирав. Пример за Паризан Бјелуар, кој беше мајсторката, кој остана традиција. Имаше 18 автобуси по 50 души. Значи тоа беа во Белград, Битолчани. 10 автобуси имам носено во Загреб. На финале на Купа на Југославија, Пелистер Медвеќа. Секаде имаше најмалце по 8-10 автобуси. Тоа е нешто кое не може да се заборави. Е сега подруго е се начините на навивање, али како што спомнае и овие сега помладите, дека финансиската положба не е таква да клубовите можат да организират толку навивања, мислам толку превози за пацување, тоа може да ги биде потом подобро.